Стадион. Емисија за вашата вистина. Значи, ќе кажам нешто ексклузивно за стадиони, за Канал 77. Реакцијата на чешка и на словечка не е случајна. Содржината ја видоја сите, а тоа е дека не се согласуваат за тоа да условувањата во делот на историјата, на јазикот, на собствената интерпретација на историјата, што е многу битно, значи секој може да има собствена интерпретација на историјата, да бидат услов за членство во Европската Унија. ВМРО да помене во целиот овој период, активно ги информира своите пријатели што и се случува на Македонија. И затоа сме во ситуација да Чешка и Словачка бидат поголеми патриоти од Зоран Заев. Како тоа се случи? Постои една група во Европската Унија, која што се вика Вишеград 4, ова ексклузивно го кажувам денес, во која што членуваат Чешка, Словачка, Унгарија и Полска. Во четирите влади ние имаме големи пријатели. Од тие четири влади, три припаѓаат на Европската народна партија, а четвртата припаѓа на Европските конзервативци, кои што се и подесно од Европската народна партија. Има неколку работи кои што се след на околности. Прво, јавноста остана неинформирана, затоа што не им одговара на овие пропагандисти овдека, дека министерот за надворешни работи беше примен на Македонија, беше примен од министерот за надворешни работи на Унгарија, Петер Сијарто. Истиот ден, попладнето Чешка и Словачка, кои што се дел од иста група, излегува со оваа реакција, а групата Вишеград 4 секогаш ги координира своите настапи. Последен пример беше усвојувањето на буџетот за Европската Унија, каде што има координиран настап, и ако гледате наназад, особено со овие водства во четирите држави, ги координираат своите политики, и оваа група Вишеград 4 е голем поддржувач на проширувањето на Европската Унија, но исто така е голем поддржувач на Македонија, а ВМРО да помене, таму има големи пријатели, почнувајќи со премиерот на Унгарија Виктор Орбан, преку премиерот на Полска Моравиецки и неговиот вице-премиер Качински, продолжувајќи преку премиерите и председатели на Чешка и на Словачка. Така што, еве, ексклузивно да споделам за Канал 77, дека ВМРО да помене работеше со овие четири држави да спречат условот историја да влезе во заклучоците на Европска Унија. Зошто е ова многу битно? Затоа што она до што ние дојдовме како сознание е дека постои договор, уште една ексклузивна информација за Канал 77, постои договор помеѓу Зоран Заев и Бојко Борисов за да си помогнат себе на начин Бојко Борисов да крева пред изборите во Бугарија, кој што се во март, како што тоа го прави, а Зоран Заев да каже тука неам друг избор, а тоа е Европската Унија да усвои заклучоци во кој што услов за напредокот на Македонија ќе е историјата по бугарски терк. Е тоа е тоа што оваа група Вишеград 4, односно државите Чешка и Словачка, поддржани од Полска и од Унгарија, го спречија, а тоа е да не и се стави на Македонија камен околу вратот, затоа што доколку би се ставил таков услов, тоа би значило дека Македонија никогаш нема да почне преговори и да стане членка на Европската Унија. За да е се тоа точно, треба да ја прокласиме за грешка или недоразбирање изјавата на главниот за проширување, кој што е унгарец исто, добро, кој што е дел од екипата на Орбан. Тој вели, мора да се договорите со Бугарија. Тоа беше неточно пренесена информација, тоа беше состанок на неколку парламенти со Европскиот парламент, на кој што тој одговараше на прашања. Јас не знам зошто не реагираше представникот од Македонскиот парламент на ова неточно изнесена информација, предпоставувам затоа што е дел од владиното мнозинство. Јас внимателно го гледав неговиот настап, беше одговор на прашање, каде што во тој момент кажа тој дека се надева на договор, но не кажа каков треба да е договорот. Има голема разлика помеѓу начинот на кој што беше пренесено во македонските, во делот македонските медиуми, и начинот на кој што ова беше кажано. Стадион. Емисија за вашата вистина.